Почитувани медиуми, почитувани граѓани на општина Струмица, изминативе неколку дена во општина Струмица има силна злоупотреба на институциите, државните институции во партиски цели, во функција на изборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ. Сведоци сме на истакнување на огромни плакати на кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ и на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ на згради кои што се во сопственост на државни институции, тоа се Фондот за здравствено и пензиско осигурување, на Центарот за социјални работи и Имотно-правната служба. Овие плакати се поставени спротивно на законот и без претходно добиена дозвола. Исто така, изминативе неколку дена, Турското мало е под силен притисок од Центарот за социјални работи, предводено од директорот на оваа институција, господинот Кирил Поптрајков, кој што неовластено ги дал списоците на корисници на социјална помош и на надоместок за трето лице на својот активист и на кандидатот за советник на листата на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Абди Демирев, кој што овие неколку дена врши силен притисок на корисниците на социјална помош, заканувајќи им се дека доколку не гласаат, не го дадат својот глас за ВМРО-ДПМНЕ и за кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ, овие надоместоци за социјална помош и за трето дете ќе им бидат укинати. Во исто време, во Турската мала имаме силен притисок и од полицијата. Практично, изминативе неколку дена, Турската мала е под опсада на полицијата, која што селективно пропушта коли без регистарски таблички и коли со бугарски таблички, притоа овозможува активно лобирање и работа на терен на кандидатот за советник на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Абди Демирев, а секако тука не се исклучени и носителите на високи државни позиции, како што се претставници од разни институции на локално и на централно ниво во Турската мала, и притоа господинот Абди Демирев, кој што ги има кај себе списоците од Центарот за социјални работи, врши притисок на населението и им ветува за даден глас големи суми на пари. Сето ова претставува дејствија кои што се спротивно на изборниот законик, кои што се всушност и кривични дела. За сите овие активности го информиравме ОПСЕ и ОДИХР, информиравме претставници на МОСТ и секако од ова место го повикуваме јавниот обвинител како надлежен да преземе активности и да ги санкционира учесниците инволвирани во овие настани.